Над 500 кучиња скитници има во центарот од градот, пред училиштата и на периферијата од Прилеп, и представуваат сериозна закана за луѓето. Дел од нив се испуштени од собствениците, а некои од нови гнезда создадени во фабрички, дворови и магазини. Во прифатилиштето од комуналец, изградено според сите стандарди, во изминативе 5 месеци 35 се згрижени, чипирани и соодветно третирани, а 17, кои од предходните собственици се откажале, повторно се вдомени. До крајот на годинава третман ќе добијат над 150. Тие кучиња се чипирани, се дехелминтизирани или третирани против ехинококус, се кастрирани, стерилизирани, се вакцинирани против беснило, дел од нив се вдомени, 17, а дел се вратени на местото каде што се заловени, секако со ушна маркица. Секој собственик мора одговорно и совесно да го чува својот миленик и токму е тоа коренот на проблемот со кучињата скитници. Само 3% од кучињата во светот сами по себе се агресивни. За останатите виновен е човекот, тврдат европските експерти. Поради ова, прифатните центри и третманот во нив е особено битен. Програмата за решавање на проблемот со кучињата скитници не може да се состои од само одстранување на кучињата од улица, туку со нивна кастрација, вакцинација, односно соодветна здравствена заштита, што јас ја викам, и преку потребна едукацијата на населението и да се однесуваме, да бидеме свесни дека тие се дел од нас. Едукацијата на луѓето, посебно децата, е битен дел од обшествената одговорност. Локалните власти и Прилепски комуналец започнаа таква активност во сите основни училишта. Одговорните за оваа проблематика од ЕУ бараат таа да продолжи.